Драги мои Скопјани, со Арсовска начела Драги мои Скопјани, со Арсовска начело на градот го пробивме дното. Како беше народната? И од лошо имало полошо. Браво, градоначалнички. За прв пат во историјата на Скопје, од кога е воведен јавниот превоз, останавме без автобуси. Ете, конечно и вие како градоначалник оставивте печат за време на своето владење. Главен град на една европска држава остана без јавен превоз. И како да сме во некоја војна или како да не бомбардираат, па мораме преку социјалните мрежи да се организираме за превоз и да бараме сите кои одат на работа со сопствено возило да застанат на најблиската автобуска станица и да ги прашаат учениците, студентите или пензионерите дали има некој да превезат до попатната дестинација. А зошто? Затоа што автобусите останаа во гаражите, бидејќи директорите на Арсовска не знаеле како да набават гориво. Сушност знаат, распишале некаков си тендер, си избрале некаков си набавувач на непрописан начин и тендерот морал да биде поништен. И сега што прават? Ништо. Оставаат автобусите да зјаат празни во гаражите. И не е ни до тоа дека толку се неспособни, колку што мислам дека све се сведува на инаетот на Арсовска. Во стилот, тие мене ќе ми поништуваат тендер, еве сега нека му е мислат што ќе прават. И така бидна. Владата мораше да прогласи кризна состојба за да ја даде нафта. Море кризна состојба требаше да прогласи елементарна непогода, затоа што нафта има само за 7 дена, ништо повеќе. Што ќе правиме потоа, само Господ знае. Гајли е неа што ученици нема да стигнат на час, што студенти ќе промашат испит или пензионери ќе мрзнат по автобуски станици. Важно она да си го истере инаетот. А каде беше Арсовска додека ова се случуваше? Во Бразил. Луѓе во истата недела или недели додека Скопје се гуши во отров, а јавниот превоз доживува колапс, градоначалничката отишла да шета во Бразил. Дали ви се верува? Која вообразено се ова? Невиден безобразлук. Градот ви тоне, народот се крева на нозе, а вие, како ништо да не се случува, си одете на патување во екзотичниот Бразил да дебатирате за климатска правда. А нека си остане таму, ич нека не се враќа. Нека му ја мислат бразилците што да и прават.